Се јавуваме од село Горњани, село во општина Чучер Сандево, спаѓа во најзападниот дел на Скопска Црна Гора, село кое што се наоѓа на 600 метри надморска височина и има прилично малку, можеби и најмалку гласачи на ниво на Скопје, само 66 избирачи имаат запишано во овој избирачко место гласачи, до овој момент имаат гласано 44-ца и тоа е некаде 63% и полека им се раздвижува динамиката да се зголемува, како заладува ова планинско село тука, доста е студено, доста е ладно и она што можевме да го забележиме на избирачкото место, дури имаат своевиден ред и договор кој како ќе го ложи ќумбето за да имаат редовно топлина, бидејќи е доста заладено и мора да се одржува. Предлагам Кусо да ги погледнеме изјавите што ги снимивме за тоа што се очекувањата за оваа рурална општина, мала рурална општина која што гласа во овој круг гласа само за општински градоначалник, бидејќи не спаѓа тие во оние гласачи што избираат што гласаат за град Скопје. Првиот круг често има проблеми со гласањето, им беа позеленети прстите од чистење ореви. Тука имаше таков проблем, сега како или веќе научија и гласач? Па така, и првиот круг, исто и вториот, немавме проблеми. Како што ни беше на буката кажано, со десен па со лев показалец и потоа или соматичен број, имавме само мал број на гласачи. Првиот круг, моментално бројката беше 5. Споредба со излезноста вообичаена е, како во првиот круг? Па да, обично, вообичаено, до сега моментално имаме 41 гласач излезаност и од прилика и првиот и вториот се движат слично. Имаше ли проблем при гласањето со новите апаратчиња, со текот на гласањето? Не, не, се беше во ред. Се беше во ред. Немаше проблеми, така да како и првиот круг, така да и овој, убаво си помина. Ништо. Какви се очекувањата од новата општинска власт? Ние сме како рурална општина, така да се надаме дека ќе се преземе малце власт, ќе дојде да речеме и оваа општина да се обнови, за да може младите да се вратат и да не се иселуваат од оваа општина. Сали да такви работи. Канализација имаме започнато. Ќе напредуваме во таа смисла патиштата. Така ги слушнавме пораките на гласачите во ова мало село, Скопско село во општина Чуџар Сандево, кое што полека се ближи до крајот на гласањето. За сега гласањето тече без никакви проблеми и ние еве се јавуваме од вакви места каде што и тука ни го повторија истиот став како во село Виничег од каде што се јавивме во 15 часот, ни повторија дека првпат гледат камера да дојде за избори некој да ги посети вака рурално и се чудеа што бараме да ги посетиме да видиме како тече гласањето. Толку за ова јавување од вака интересни села, зафрлени села во Скопскиот регион кој што во тек е гласањето.